На собраните граѓани тука пред собранието се разочарени дека голем дел од населението не излезе да се бори против најважното прашање, воздухот со високото ниво на концентрациите. Каде е вашата соработка, почитувани пратеници и раководители на министерства? Да седнете на заедничка маса и да си дадете некоја критика дека негрижата за животната средина повлекува недостаток на лекови и одлив на буџетот во набавка на истите. Зошто не се реши коренот на проблемот? Туку сакате врз нас народот да ни наметнете дека е нормален живот со заштитни маски за филтрација на кислород. Па да, нели, кога ќе регистрирам. Па коментарот ми е, јас дојдов да прашам едно прашање, од која партија е воздухот. И еве сега баш ги прашувам сите што дошле овдека и никој не знае да ми каже. Изгледа воздухот е за сите. Искрено би сакал да се реши нешто, ама не ми се верува, не ми се верува оти без разлика на се, на тоа кој е на власт, кој е на позиција и така натака, овој проблем останува ист, никој не се нафаќа да го решава. Мислам дека проблемот е многу поголем него што би можеле ние сами да го решиме.